Биљал Алиев од Велес се бори за поубав ден, посакува поубав живот и најважна му е насмевката на детето, иако на насмевки одамна заборавил. Има само 35 години, се оженил и ја добива ќеркичката Ајлин, бисер во неговиот живот за кој единствено живее, ќе рече тој. Со семејството во 2019 година купува куќа и се сели од Црна џамија во Којник. Но еден ден, иако обичен, ќе му се смени животот од корен. Сопругата го напушта, детето останува само кај него. Останува без работа поради пандемијата. Следат долги судски разврски. Поради долг кон дистрибуција од април оваа година живее и во мрак. Ко да е мал мракот што судбината му го приредува, но тој ги консолидира сите атоми сила и успева да се избори за единствената љубов, да си го врати детето во куќата, а потоа му се случува и нова љубов, Катерина, која во името на почитувањето од Сплит се преселува во Велес и ја дели бедата и сиромаштијата со Бики. Условите на ова семејство се лоши, сѐ уште немаат струја, светлина добиваат дење од сонцето, а ноќе со четирите соларни сијалици се греат на плин, зашто пари за дрва не стигнуваат. Катерина и покрај болеста на зглобовите пере со ладна вода на раце, се бањаат кај соседите, но веруваат во добрите луѓе и не се откажуваат, знаат дека еден ден и тие ќе се насмевнат и дека добриот живот и кај нив ќе биде секојдневие.